Армијата та констатира зголемен број на илегални минувања и појава на криумчарење мигранти на нашата територија, изјави председателот на Република Македонија Ѓурги Иванов при својата посета на јужната граница. Тој додаде дека е голем бројот на спречени обиди за илегални минувања, но и дека упорно продолжуваат обидите да се премине границата. За овие неколку месеци од кога е затворена балканската рута, армијата заедно со полицијата имат спречено 18.000 илегални преминувања. Значи, тие лица се спречени да влезат на наша територија. Но зачестено и уништувањето на заштитната ограда до сега е забележен и евидентиран околу 700 обиди на сечење на оградата и уништување на оградата. Тоа кажува дека иако балканската рута е затворена, сепак голем број мигранти, бегалци, економски мигранти настојуваат да ја пробијат нашата заштитна ограда и да влезат и да го активираат овој коридор кој сега е затворен. Председателот во придружба на началникот на Генералштабот на армијата на Република Македонија, генерал подполковник Методија Величковски, денеска ги посети припадниците на арама ангажирани на јужната граница. За време на посетата Иванов се запозна со актуелната ситуација во обезбедувањето на државната граница и тактичките мерки и процедури кои ги спроведува арама согласно доделените задачи во спречување на нелегални минувања на јужната граница.